Продолжуваат граѓанските протести во Штип за одбрана на Македонија. Од ден над ден Штипјани помасовно излегуваат на улиците за да дадат подршка на Сдруженијето за заедничка Македонија, а со тоа и да го искажат својот став дека се против двојазичност на целата територија на државата. Сегашниот момент е голем. Сега се решава прашањето дали ќе биде или не нашата држава. Ако останеме рамнодушни, ќе ни ја презема државата, комплетно ќе ни редефинираат. Ние нема да подклекнеме, напротив, гордо и исправено ќе застанеме на браникот на слободата. Во Македонија да луѓето се ценат по тоа, дали се албанци, турци, роми, бошњаци, срби, туку по својот карактер, тоа дали се човек, затоа што сите сме деца на Македонија. Македонскиот народ е самостоен народ, кој има право самостоен живот и право за самостоен избор, без да ни кажуваат од надвор кој сме и што сме. Јас сум можеби единствената новие собери кој што ќе каже дека јас имам резервна држава. Јас доаѓам од сосема друга држава, но живеам во Македонија. Мојата држава резервна е, резервна во која што можам да појдам на гости. Меѓутоа, мојот дом, мојата душа е во Македонија. Јас овдека живеам и остарев, тука са гробовите на моите родители. Јас сакам да се видам Македонија ваква како што беше. Не сакам да се закоравувам и народот да се кара со и да се својата љубов кон соседните држави ја гинеме. Ние треба да ја почитуваме и да ја сакаме. Сите мораме да се сплотиме или да дадаме еден предлог. Ајде да се поделиме. Кој сака да биде растурена Македонија, а кој сака да Македонија остане унитарна? Ние треба да се сакаме и да се почитуваме, да шириме љубов и соживот, иако јас не ги обвинувам во овој случај албанците. Ги обвинувам оние наши луѓе кои што припаѓаат на Република Македонија, кои што се македонци, а сака да не вовлечат во црното зло, а мислам дека не е добро, не само за мене, за сите вас, воопшто за цела Македонија. Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија вчера вечер во Штип го одржа третиот граѓански марш. Штипјани едногласно најавија дека и понатаму ќе протестираат, се до остварување на конечната цел, зачувување на македонската самобитност и сувереност.